Ние планираме изградба на монтажни гаражи. Меѓутоа и монтажна гаража бара време додека се изгради. Ние не можеме за 2 месеци, 3 месеци да направиме монтажна гаража или катна гаража, како што некој ветува. Катна гаража треба да се смени урбанистички план, треба да се проектира, да се тендерира, чини многу пари, што е многу тешко, односно ќе помине цел мандат на еден градоначалник додека ја изгради катната гаража. Да не се лажеме дека ние можеме катна гаража да направиме за 6 месеци. Не можеме. Ама за 6 месеци ние можеме да направиме измена на режим на сообраќај, да воведеме еднонасочни улици, една лента за паркирање, должината, односно бројот на паркинг места согласно прелиминарни испитувања кои што можат да се направат и согласно идејните проекти кои што ги работат сообраќајни инженери, од 500 до 800, во зависност од типот на улиците. 500 до 800 паркинг места е една сериозна катна гаража која што би не чинела многу малку, односно нула, зашто ќе искористиме постоечката инфраструктура. Дополнително, со воведување на еднонасочни улици и една лента за паркирање, создаваме можност поради ширината на лентите во делови да направиме и велосипедски патеки. Со што ќе ги мотивираме луѓето да користат и велосипед повеќе наместо возило. И трета придобивка која што имаме од еднонасочни улици, кога улиците би се користеле и за паркирање и за движење на возилата, нешто што исто така е барање на граѓаните, а тоа е успорување на сообраќајот. Нормално побрз проток без заглавување, меѓутоа успорување. Кога знаеме дека од улицата може да влезе возило, да излезе возило, природно сме повнимателни кога возиме. Кога бараме паркинг место, исто така поспоро возиме за да може да видиме каде може да се паркираме. На тој начин самите возачи ќе го успорат сообраќајот, што ќе придонесе за побезбеден сообраќај.